Уште седум кола остануваат да се доиграат во Втората македонска фудбалска лига, а трката за влез во Прва лига ја продолжуваат четири екипи. Неизвесно ќе биде околу баражот за опстанок. Лидер на табелата е Македонија Ѓорче Петров со 52 бодови, а пак Башким е втор со 50 бодови на своето конто. Екипата на Арсим и екипата на Брегалница го делат третото место со по 48 бодови на своето конто. Овие четири екипи продолжуваат на патот кон Прва лига. Две ќе имаат можност да направат директен влез, една ќе треба да игра бараж за можен влез, додека пак една екипа ќе извиси. Арсими влезе во победничка серија со пет победи во низа и тимот од Чегране сака директен влез во Прва лига, што би било историски успех за Арсими. Лвовите засега се оставени на врвот од табелата, а притисокот ќе се зголемува кај Брегалница, која нема право на грешки ако сака директен влез. На долниот дел од табелата слична е ситуацијата. Повеќе екипи во трка за директен опстанок и избегнување на баражот. Вардарски речиси испаднат. Останала таа мала надеж за баражот, додека пак од друга страна Борец со победата над Кожух во претходното коло одново е во игра и за директен опстанок, иако тимот од Велес како последна опција го гледа баражот. Осого е во ситуација да се бори за директен влез, но освен тоа што ќе треба да собира бодови, ќе треба да се надева на грешки на конкурентите. Победа, Вардар, Неготино и Новаци зависат сами од себе. Всушност, во следните три кола, доколку овие екипи забележат позитивни резултати, може да го потврдат опстанокот. 21 бод е во игра и математички се можни многу комбинации, но во пракса не изгледа сѐ така лесно. Вардарски со осум бодови на своето конто има 15 бодови негатива од зоната за директен опстанок или од победа која има 23 бодови и овие околности се повеќе од јасни дека Вардарски има пореални шанси само за бараж, а од бараж зоната има негатива од девет бодови. А бидејќи игра со конкуренти за опстанок до крајот, тоа донекаде е реално. Борец има 10 бодови негатива од победа или зоната за директен опстанок, само четири бодови од бараж зоната и тоа ја прави уште понеизвесна сезоната за опстанок. Осогово е на шест бодови од зоната за директен опстанок. Многу комбинации во прашање, следните кола ќе дадат јасна слика за опстанокот. Претстојниот викенд ќе се одиграат натпреварите од 24-тото коло.